Она што сакам да го потенцирам за предходните летните избори, би рекол парламентарни, е тоа дека и покрај сите стравови кои што постоеа во тој период, се покажа дека изборите не представуваа кластер за ширење на пандемијата, затоа што се покажа дека сме ги превзеле сите превентивни мерки кога ќе дојдат гласачите на гласачките места да бидат заштитени во најдобра можна мерка. Се дезинфицираа сите гласачки места, се превзедоа сите мерки за заштита, маски, ракавици, заштитни средства за заштита имаше на секое гласачко место. Се разбира, имаше некаде и несовестни гласачи кои што се обидуваа да го нарушат редот, меѓутоа тоа во една толка организација, би рекол, е нормално и со оглед на менталитетот на нашите граѓани. Меѓутоа, сепак, мислам дека оценката е добра и позитивна. На овие избори во Штип и во Пласница имаме една влошена здравствена ситуација во однос на летниот период, затоа што бројките се многу поголеми сега, меѓутоа ги презедовме сите можни мерки за да ние, како организатор на изборите, не бидеме повторно причина за било какво проширување на или изголемување на тие бројки. Се надевам дека ќе биде секако што треба и дека ќе помине во најдобар ред. Дека нема да се работи нов изборен законник, туку дека ќе се работи повторно на измени. Знам дека тоа за сите нас е, мислам, почнувајќи од мене направо, бидејќи јас тоа го витував 2 години наназад, изминати. Значи, мандатот е да се имплементират сите препораки на ОПСЕ и ОДИР, што беа во последниот извештај што се однесува на предредените парламентарни избори, и да се размислува за промена на изборниот модел. Повеќето од вас, значи, знаат дека Министерство за правда изминативе, еве јас сум, значи, 2 години, 2,5 години, ако не се лажам, инволвирана во целиот овој процес. Сме инволвирани во процесот на подготовка на законското решение, значи, како работни групи, па нели правевме тркалезни маси, широки дискусии, поделени на 6 сегменти, и мислам, многу се работеше за на крај да повторно политичките партии седнат се договорат и измените кои што беа усвоени изминатиот период се измени што ги работеа директно тие. Значи, ние во позадина да работевме, но она што ние ќе го пуштиме наставно не проаѓаше така, туку тоа беше предмет на преговори. Така да е, оваа година министерот Бојан Маречич се обрза да направиме измени на изборниот закон. Јас би сакала, како што вика и председател на изборната комисија, да се направи најпоследен чист изборен законник, но знаете, тоа е многу долг процес на преговарање пред се помеѓу политичките партии. Јас на вистина не знам што би можело да се случи. Имаме рамка поставена за ова, мислам дека до јуни 2021 година овој закон треба веќе да биде поминат и на собрание, што предпоставува дека ние како работна група некаде не подоцна од мај месец би требало да испоставиме предлог закон во владата на Република Северна Македонија, за кој што се надевам дека ќе влезе во собраниската процедура. Последните измени сепак направија такви недоразбирања и неусогласеност на самите одредби, што, например, во финансирањето се дозволи политичките партии покрај средствата за прибрани од донации од правни и физички лица да може да ги користат и средствата од редовните сметки на политичките партии, од оние извори што се различни од средствата што ги добиваат од буџетот. Ова настана таква мешаница, да речам, во висината на износите, што едноставно на мала врата се дозволи за изборни цели да бидат користени различни износи на средства кои што ги уплаќаат правните и физичките лица, еднаш на редовната, еднаш на трансакцијската сметка. Зошто го велам ова различности? Бидејќи износите кои што се уплаќаат, донациите се во различни вредности.
донациите на трансакцијските сметки се во повисок износ, неголи дозволените донации што се уплатуваат на трансакцијските изборни сметки. На овој начин, едно лице може да уплати значителен износ на средства, кумулативно, а понатаму тешко да може да се следи дали тоа лице на вистина е монетарно способно, парично способно да ги обезбеди 5-6 илјади евра донации, имајќи во предвид нели времето во кое што живееме и обичниот платежната моќ на секој од нас. Државата има обврска да ги почитува сите права и да ги усогласи изборната правна рамка со одредбите од конвенцијата. А нашата изборна правна рамка не е усогласена со одредбите од конвенцијата. Со последните избори, изборни реформи, пасаа само лицата кои се наоѓаат во старски домови. Тука има многу лица кои се сместени во други форми на вонсемено здружување, кои повторно останаа без правото на глас. А ние доставивме, кога слушнавме дека се оформила работна група пред времените парламентарни избори, доставивме барање до Министерство за правда да бидеме вклучени како организација, за да ги дадеме нашите препораки и секако да ги застапуваме препораките кои ги даваме, бидејќи тука, јас не викам дискриминација, тука е директна дискриминација на луѓето со одземена деловна способност и луѓето не се наоѓаат ниту на избирачкиот список, но не постои ни никаква статистика за оваа категорија на граѓани. Во овој да сметам, ние доставивме барања преку јамал поради состојбата со COVID-19. Но не добивме одговор. Ке доставиме сега и бараме, еве јавно барам, да бидеме вклучени во работната група, затоа што никој од наведените членови на работната група не може да ја застапува оваа категорија на граѓани, како што ние ќе ја застапуваме, бидејќи имаме податоци од терен. Јас се надевам дека од овој аспект, но на последното што го рековте за поголемо вклучување на граѓанските организации кои што вршат изборен мониторинг, дека навистина ќе бидеме вклучени, затоа што исто така имаме голем удел во изборните процеси и во тоа од терен што се вели од лице место ги знаеме најголемите проблеми со кои што се соочуваат и изборната администрација, меѓутоа и самите граѓани, односно самите гласачи на денот на гласање, така да мислам дека можеме многу да придонесеме во тој дел. Цивил во изминатите 4 години само, значи од тие 12 во кои наблюдуваме избори, излегуваме со извештаи, со анализи, со препораки и така натаму, само за 4 години, 131 медиумска содржина со преку 100 различни аспекти, детали и мислења, стручни мислења во поглед на овие препораки за изборниот модел и за воопшто за изборниот систем, излегува со, еве ќе направам само еден мал избор, тоа е дека имаме сериозни елаборирани препораки кои се однесуваат на изборниот модел, на реформите во Државната изборна комисија, во комуникација, во соработка, во извлечено од интервјуа и изјави од релевантни лица кои се од оваа институција, изборниот законник, и тука веднаш ќе направам една мала конструктивна дигресија, да кажам, би сакал и да го цитирам и Цивил, меѓутоа и да го парафразирам председателот на ДИК господин Дерковски, кој има кажано дека само за една година или две на претходната конференција на која беше присутен, изборниот законник доживел 30 и нешто измени. Може би грешам во точната бројка или периодот, меѓутоа неговата констатација беше закон кој се менува 30 пати, не може да биде добар закон. Ние отидовме и подалеку и се согласивме и со оваа констатација и побаравме од парламентот, од владата, од сите релевантни нели институции да работат забрзано и сериозно на нов изборен закон.
комплетно нов од нула. Е тука може колегата Сарачини да види можеби за четоци или не само Сарачини, тоа е целата јавност, целото општество да види за четоци на менување конструктивно, конкретно менување во поглед на современите текови во изборните системи. И тука можеме да се обидеме да влеземе со наша интервенција, се разбира доколку бидеме поканети. Додуше сме биле многу пати поканети, меѓутоа само декларативно, а после тоа конкретна покана никогаш не дошла. Не е битно тоа. Сега во моментов, избирачкиот список бил секогаш многу често тема на нашите извештаи и на анализи, на препораки. Изборната администрација многу често е проблем сериозен, без оглед на напредоците и трудот кој се вложува во нив, сепак капацитетот се уште не е на задоволно или задоволително ниво. И се разбира уште две многу сериозни теми кои ние ги развиваме и мислам дека имаме уникатни наоди во овие сфери, соодветно на комуникација, советување, соработка со Државната комисија за спречување на корупцијата, тоа е финансирањето на политичките партии. Исто така, во тие рамки, финансирањето на медиумите во контекст на изборите и изборните кампањи и се разбира една од нашите специјалности, за жал гледам дека многу малку се работи на тоа, а тоа е политичката корупција, односно корупцијата во изборните процеси. Велите дека сепак нели треба да го смениме на некој начин менталитетот и нашата култура на тоа за да ги надминеме некои од проблемите кои што ги имаме секој изборен циклус. Дали оние измени во изборниот законник што се внесоа, да речеме, а беа предвидени за тогаш закажаните избори на 12 април, беа доволни со се дополнувањата поради мерките и заштитата од пандемијата со COVID-19, за да речеме дека немавме дупки, условно речено, во изборниот законник и дека сите тој ги исполни сите услови нели, кои што треба да бидат, за да речеме дека на крајот имавме фер, слободни, демократски избори. Значи, измените кои што беа направени во многу краток период пред изборите, морам да кажам дека не треба да се прават така, значи тоа постојано го потенцираме. Не придонесува многу нешто за околу организацијата на целиот изборен процес и промена на менталитетот на нашите граѓани. Ние треба да се трудиме да донесеме едно вистинско законско решение на време, сега во овој период би требало да почнеме, за наредните локални избори да го имаме тоа искристализирано законско решение, кое што ќе ги затвори сите гапови на некој начин кои што се уваат во самиот изборен законник и честите промени кои што во минатиот период се правеа во тој законник доведува до тоа да сега имате во самиот законник колизија на норми кој што се составен дел на истиот закон и ни представуваат на некој начин проблем во функционирањето и организацијата. Значи, јас би апелирал да се престани со праксата на промена на закон на изборниот законник и изборното законодавство во 5 до 12 или честата промена, треба да се направи едно добро законско решение кое што ќе ги предвиди сите овие ситуации за да може на изборните органи да им се даде шанса вистински да го организираат процесот, а со тоа и да се дигне довербата на граѓаните кон институцијата и кон организацијата, затоа што сега сите сме свесни ние дека најголема слабост во нашето општество е довербата кон институциите.